Civil Media. Господин Хайредини, ние редовно се консултираме со вас во врска со важните прашања, текови процеси настани во Република Македонија и ви благодарам што и денеска сте со нас во Цивил, каде што би сакале да направиме едно резиме на неколку важни прашања. Дали Македонија може да издржи уште еден изборен процес на предвремени парламентарни избори? Дали се подготува системот на добар, соодветен, професионален, законски начин, или може би предвремени парламентарни избори само дополнително ќе го шокираат системот и обштеството и ќе предизвика последици какви што не сакаме да ги видиме, особено во овој деликатен период? Па според моје мислење, ова најава дека не се исклучува можноста да се распишат и предвремени избори, мислам дека поголема грешка ова гарнитура што е на власт не може да направи за Македонија. Ако скоро две години, година и пол, колку се чекаше да новата влада почне да работи во насока на отстранување на сите оние наследени состојби од претходната влада на коалицијата ВМРО-ДУИ, мислам дека сите ние што ја подржувавме целата промена, поддршка на СДСМ, на Зоран Заев, го правевме тоа со надежда дека сепак нема да се изгуби толку време да почнат новите радикални промени во Македонија. До некња, до донесувањето на амандманите на Уставот, врзани со спогодбата од Преспа, сите помало бевме со задршка дека еве нека помине тоа, па после да видиме. Сега, да се води сега на избори, о годината која Европа очекува да се вршат реформите во правосудството и во државната администрација, кога самата влада вика дека ќе биде економска година, што јас мислам дека е абсурдно, јер ниједна година не треба да се прогласи економска. Економска да би, треба да биде и да се подразбере секоја година, независно какви други проблеми има државата. Затоа што економијата е услов за екзистенција на луѓето. Тоа е витален момент. Не може тоа да решат сега година, ова не правиме. Економија до година ќе правиме. Затоа што владата има инструменти, има сегменти во владата кои не се за решавање на други проблеми, туку само на економијата. И сега одеднаш да се спомнат избори, тоа значи одлагање. Какви реформи ќе правиме до јуни, што, а знаеме што очекува Европска комисија се во реформите да се права. Друго, кога стана, тоа беше изгубена ова година, ќе би 19-та. После. Така да, тоа, мислам дека за мене е тоа за граѓани, за сите и за граѓани шок да се влезе во пак како да е битна ВМРО. ВМРО, мислам дека сега ќе мора многу по веќе да се бави со себе, не го било кога до сега. Заврши она главната работа на која тие се држа, дефинитивно заврши за нив. Така да, сега грешка, голема грешка е да се влезе на избори. Како тоа може да влијае на економијата? Предвремени парламентарни избори, како може да влијае на економијата? Крајно негативно. Ние се уште немаме други мерки кои се услов за да биде, да заживее економијата. Знаеме дека имаме најниска стапка во регионот на економски раст. Уште се движиме
со прогнози 2,5-3,2 и така натаму, кога на Косово, например, има 4,5 пораста. Албанија исто, Србија исто. Ние и уште сега да одиме на избори и да кажуваме дека годината 2019 ќе не била економска. Крајно, апсолутно, крајно за мене несватливо тоа. Друго што она не може да биде економска, најекономска година во Македонија ќе биде она година кога ќе се спроведат реформите во државната администрација и во правосудството. Кога овие две реформи, корените мислам, тогај автоматски Македонија станува земја со исполнети услови за да се бави со економија. И што имаме сега? Ние сега имаме начело на тој комитет за реформи сега, не скрининг, го променија, е посила на неговата позиција заменикот на премиерот Бојар Османи. Гледаме дека тој се расфрлува со изјави дека наскоро сите реформи ќе бидат, а он, тоа премиерот многу добро знае, не е најсвесната личност што е начело на тие процеси во Македонија, токму од причина што самиот Заев него го има нотирано дека е носител на корупцијски чекори. Сега, дури да оди до тама, што е уште по-абсурдно, на влада, немајќи други албанци, а другиот заменик не оди ни на работа. И тој взема плата и седи дома, да му дава да биде координатор од Бојар Османи, координатор за изградбата на делницата на автопатот према Косово. Па каде ги, што, кој се овие... Како може да се објаснат овие работи? И уште да се вратиме дека се експонира овие денови и тоа се расфрлува со изборите дека тие кои не треба да се оди според него на избори затоа што треба реформите. Ако бидат реформите спроведени во правосудството и во државната администрација, не може да останат непогодени кадрите на ДУИ, најверните соработници на Никола Груевски. 10 години. Неодамна споменавте дека Државната комисија за спречување на корупцијата во 2003 година имала три пати помал буџет од оној во 2016 година, за 2017 и 2018 година, се уште немаме конкретни податоци, но имате и една забелешка во која сметате дека Државната комисија за спречување на корупцијата имала нула ефект од своето постоење во својата работа. А секако ДКСК е една од поважните институции кога зборуваме за изборните процеси, нека се тоа и председателски или било какви други процеси и да не се одржат предвремени парламентарни избори, секако и за други сегменти во обштеството и во системот, особено во борбата против корупцијата. Дали може малку повеќе да ни изкоментирате како ја гледате улогата на ДКСК и фактот дека речиси цела една година ние немавме водство, односно членови на ДКСК? А јас коментира во врска со ова алармот дека ако дојдат изборите без антикорупцијска комисија, затоа што викат и тоа гледам во медиумите дека државата нема антикорупцијска комисија 8 месеци, 10 месеци. Па држава Македонија нема антикорупцијска комисија 10 години. Па нема, тоа е сериозно, нема комисија. Па ние знаеме што работила таа комисија. Не работила ништо. Имале договор со некој хотел тамо близу до седишето за да ода до работно време на фитнес. Па да. Друго, таа заврши како што почна, продолжи, неславно и срамно заврши. Отидува, освен што земале плати,
порастот на буџетот на комисијата од 2003-та 167 000 растал на 565 000. Па тие треба да се одговара за тоа, па не е само одговорна комисијата, одговорна е владата на Македонија, што пред неа се однесуваат институциите. На Фейсбук еден пријател, интелектуалец, ми се јави, кога ова јас го коментира, дека тоа е грабеж, флагрантен грабеж на парите на сиромашните граѓани на Македонија. Па ми вика, каде има одјани институции кај што немало злопотреби? Да, му вика, немало се. Сегде имало. Само токму ова комисија имала за задача да ги открие и да ги гони сите тие други органи и други институции каде што се крадело. Добро, зголемувањето на буџетот на Државната комисија за спречување на комисијата може да значи дека државата, односно владата, сака сериозно и парламентот, нели, сакаат сериозно да се вклучат во борбата против корупцијата, а воедно и да не заборавиме дека Државната комисија за спречување на корупцијата не беше сосема неактивна во времето на Груевски. Тоа е токму институцијата која даде налог да се гонат невладините организации кои не размислуваа на ист начин како режимот на Груевски. Не се разбира, тоа во иронична смисла на зборот, но секако, дали според вас ДКСК може да прерасне во институција која ќе се бори на вистина решително, доследно, професионално против корупцијата во системот против корупцијата во Дрвенски? На жалост не може, затоа што овие денови читам дека во обидите да се состави нова комисија, да се именува, имало сосема разумни предлози да има тројца или пет члена ефикасни, тоа надвор од било какво партиско влијание, тоа поради отпорот на Дуј не успеало. Пак ќе дават партиите и тоа не пет, него седум члена, за да може Али Амети да ги вдоми неговите кадри без никакви квалификации, за да може тие да работат според целите и намерите на председател, лидерот на ДУИ. И тоа така и ќе, веќе слушам дека ќе оди на парламент. Значи, нема се уште готовност, не е создадена клима во Македонија, поради неслучајно отпорите на реформите што сега ќе се јави ДУИ. Нема да дозволи ниту реформа на изборниот систем, нити на државната администрација, нити во судството, затоа што он мора да, ако не обезбеди, да он ги бира, лидерот на ДУИ, кадрите што ќе бидат распоредени во институциите, во правосудството и така натаму, тогај нема. Не може он не да ги удвоструши, он не може да има воопшто гласови кај албанците, затоа што владите на Груевски, па сега и на Заев, овозможуваат на ДУИ да му ги платат од буџетот избирачите, праќа им на илјади луѓе пари дома, за да служат само за гласање на партијата, а тој да се фали, како што тоа сега го прави Бујар Османи, дека ќе ги, доколку одат на избори, тие ќе го удвостручат резултатот. Затоа што... Дали можат да го удвостручат резултатот? Доколку Зоран Заев се однесува исто како на локалните избори, што беа да ги подржи со пари од владата, да продолжи да ги плаќа нивните гласачи од буџетот, што е феномен непознат во светот. Феномен непознат во светот, а Бујар Османи синојка зборува за европски стандарди во државна администрација. Па во каков е тој европски стандард да праќаш пари од буџетот на луѓе кои воопшто никогаш со години не се јавуваат на работа? Тоа е европски стандард е.
Сакате да кажете дека дуи од државната каса ги плаќа избирач, плаќа избирачи свој преку вработување, преку носење, праќање пари дома 2000, тоа се 20.000 гласови. Списокот од секретаријатот за спроведување на офицскиот договор продолжува и сега. Па тоа е, тоа е корупција, политичка корупција. Нека излезе премиерот, нека одговори на прашањето. Според кој закон од буџетот се исплатуваат тие пари? Еве како се, и Груевски сега, нажалост сега, индици има, и Заевски им одговара Али Ахмети. А каде, каде би можеле да речеме да, да се обратат гласачите албанци во Република Македонија да, да го да искажат својата политичка воља? Не, како да се артикулираат политичките воља? Сега, за сега, доколку ваквата коалициони партнери на ДУИ како ВМРО, а на жалост и СДСМ, скоро е невозможно да се излезе од ова ситуација. Но вие велите дека не треба да има избори, нели, од сосема јасни причини, што воедно на некој начин се совпаѓа со стравот на ДУИ од избори. Без оглед на тоа што може ДУИ да зборува за, за прогнозирање, за тоа како тие ќе излезат од таквите избори, сепак не е подготвено за избори, односно говори за тоа дека избори не се потребни. А, тоа што вие ги аргументирате вашите ставови исто така против изборите, ни ми моди на рака. Значи, што всушност треба да се направи за да може да се избегнат еве состојбите за кои вие говорите, политичката корупција, ниските стандарди во поглед на администрацијата, буџетските трошења и така натаму. Што всушност треба да се направи? Зарем може би не се подобри да се, не е подобро да се направат, да се организираат предвремени избори. Па видите, во таа, видите што е целта, ќе се повтори ситуацијата од 2014 и 16. Тие се сакаат избори, ама ДУИ ќе рече никакви промени во закон, во изборниот закон според пржинскиот модел. Значи, да останат, ако не успеат да ги спречат од ДУИ изборите, значи се договори СДСМ со ВМРО да има избори, тие ќе пружат жесток отпор за било каква промена на изборниот систем, што им одговара да ги добијат пак тие 10 пратеници. Изборниот систем секако и не може да се менува на само неколку месеци пред одржување на изборите. Па, не, па, за, па само заради таа причина е доволна да избори да нема предвремени, за да може да се изгради нов систем, отворени листи и така натаму. Јер не може да дозволи Али Ахмети да нема право кандидат за пратеник да ги прави луѓето за кој го цитирам него, затоа што не може да работат никако молери. А та, на прашањето на жена, сеја пред изборите 2016 во Тетово, зошто тој човек, тука човекот, председаваше со тој собирот, зошто тој човек, Ахмети го, пак го имате на листа, па се завртеше, па што да му правам, тој не знае и како молер да работи, значи он и прае, нема демократија, нема изборен систем. Он, неговите апологети, демагози, фразеолози, сите кои му се, со кој е заокружен и нивен заложник он лично. Таа група, со помош сега порано на Груевски, сега со помош на Заев, ќе се обида тоа езгро, пак да остане, а сите тие, ако, зошто, например, Заев и другите, Венецијанската комисија, па и прибег,
дека бомбите треба да се објават, да се објават и тие снимки каде што се разговара и приватните, доколку се задира јавниот интерес. Тоа беше насоката за излез на Македонија од криза и во тој случај ќе беа очистени, ќе одеа по затвори сите тие што 10 години Македонија е доведува во состојба и тоа ќе послужише да се плашат идните. Ние гледаме дека ако се амнестират сите тие дела, ќе видите како жесток отпор сега дујќе пружи околу трансформацијата евентуална на специјалното јавно обвинителство. Да се тоа се бриши и така натаму и да се врата. Овие се она што Европа бара, а очигледно дека овде нема сила ни Заев, ни СДСМ да го спроведат и Македонија дефинитивно да расчисти со остатоците, со валканиците што му биле со години овде во ова држава. А тие се воват, ќе била економска. Како ќе биде економска со овие луѓе? Сите проекти што се одговорни кадрите на ДУИ, ќе ви ги наредам. 5 години трае реконструкцијата на театарот на Битпазар. 5 години. 10 анекса. Сеја почна театарот во Тетово. Уште не... Каја Јапија веќе околу 13 милиони потрошени. Сега Заев го прави координатор таквиот кадар за еден друг проект кој ќе кошта 110 милиони евра, тоа автопатот. Па таму има да се молзе со години. Овие се реалните проблеми за кои треба Заев да размисли, да, ако може, да, а не да му дава 200.000 евра на Делта Арифи, предизборите локални, депонијата да ја помести за 1 километар. И тоа од наши пари он ги дава. Ги дава, владата дава. Зошто дава предизбори? За да она добие, да ги добие изборите. 17 години траеше изградбата на водоводот во Тетово. 17 години. 17 години не се спроведе Охридскиот договор. И тој вика, ние сме биле за интеграција во НАТО и во Европска Унија и дека е роден новиот ден. Каде е роден? Да зависат од него, новиот ден нема ни сега да се раѓаше, него ќе го имавме во коалиција со Никола Груевски повтор. Ќе го имавме со Никола Груевски и во случај да успееше пучот. Дали ова значи дека сметате дека ДУИ всушност работи за интересите на ВМРО-ДПМНЕ, а не за општиот интерес? Прво, тие сега толку многу со години срасна со тоа со ВМРО, така да се, тие се таа гарнитура водечка во, ја, во тоа време и напиша, кога се надеавме дека сепак и во ДУИ ќе дојде до диференцијација, да тие што длабоко заглибиле во соработката со Груевски ќе се очистат, јер не е ни тамо, има, познавам, не сме многу, ние се познаваме. Има тамо и луѓе на трети ешалон и така на тамо втор, каде се гледа својата работа. Меѓутоа, тие, тој врвот, заедно со, Нико, со Али Ахмети, се заложници на нивните. Вие знаете, јас сум го напишал, уште во пржинските преговори, лично Ван Холте, медиаторот, напиша дека ДУИ е под, работи под притисок на ВМРО. Сам имал прилика да разговарам со него за каков притисок станува зборба. Па ме подржуваше, вика, долго време, едно време, ој Груевски рече им пауза бара да се консултирам со Али Ахмети. Кога се врати, вика, го промени ставот. Значи, зошто? Тој ми кажа и зошто и како, само не е тоа за јавност. Конечно, преспанскиот договор или македонскиот дел од преспанскиот договор се заокружува, се исполнува со гласањето во парламентот.
Какви перспективи му предвидувате на престанскиот договор? Дали тој ќе биде ратификуван од грчка страна и што за Македонија или за Република Северна Македонија значи преспанскиот договор и надминувањето на Стара Црна? Во секој случај, значи, ние што повеќе памтиме и анализираме овие 30 години, Македонија и македонскиот народ, мислам се на народот македонски, во својата историја досега максимален успех му бил статусот на федерална единица, послушна во Југославија. Независна држава, суверена, независна држава не била во историјата, ако се исклучи она Груевски што се занесуваше дека пред 2000 колку години. Ова е првиот услов да сепак македонскиот народ и граѓаните други што живееме тука да конституират така во смисла да етаблират независна суверена држава членка на меѓународната заедница. До овој договор не беше сигурно дали и тоа ќе се случи. Со случувањето на овој договор, мислам дека нема сила се за среќа на Македонија и на македонските граѓани, што тоа се вклопи и со стратешките интереси и на големите сили, не да сепак заоде Македонија и да дефинитивно и последната фаза да конституира независна држава, па да се надеваме дека нема да се јават нови прешки, очигледно дека и во Грција ќе помине постапката за ратификација, како се вика тоа, и да се инаку внатрешните овие проблеми со кои зборевме до сега, тоа е задача на СДС. Дали во последните мигови, практично во последен момент, притисокот и условите кои ги наметна Билјалка Сами и неговиот дел од партијата БЕСА, ги толкувате како една нормална секојдневна политичка активност или може би има поширок и поинаков контекст? Нема поширок, нема никаков поинаков контекст, само ќе ве подсетам. Двете овие партии исто од 2000 се основува пред 2 години, кога излегува овај ОБЕСА излезе со еден една вака цел, програмска цел, редефинирање на Македонија. И ова редефинирање беше недефинирано. Зато обшто не кажа што, какво редефинирање. Сеја партијата, она алијанса на албанците, како се вика, рече се федерализација. Сум имал прилика на кај со нивни луѓе да разговарам уште во тоа време. Немојте абстрактни цели да поставувате, тие не водат нигде. Не само што не направија во тој смисол ништо, него тие зборови веќе не ги ни спомна, него чека на ред кај Заев да влезе за еден или пола министер во владата. Така да сега тие не спомнуваат ни редефинирање, ниту федерализација, него од два субјекта стана 4. Така да и сега ја има прилика, кога сега ја тераше до крај, само да бидеме начисто, никоа што не реши дека ќе ги блокираме аманманите, него барањата. И на крај се сведе на тоа да аманманите не се задират воопшто, со исклучок таму на кој зборува Алијанса за албанците, а Боже постигна некоја цел. Тука очекувано е да Заев да тактизира нешто да со зборови, нешто да им дава со закон, со ова, така да не гледав ни те имаше некоја друга по-длабока цел. Не е вистина она дека врзани црна рака и така, но не е вистина. Чисто се прагматични, лични
Он беше лют на Заев затоа што Заев се определи за крилото друго. Ама тој се определи за тоа од прагматични причини. Ти има тројца претензи, овој двајца. На ова се сведе цела работа и така и на крај заврши. На крајот, дали мислите дека одредени политички структури и кругови во Република Македонија работат во спрега со или во корист на руските интереси и на руските агентури? Во таа смисла, дали кај нив тој сегмент би можеле да ги сметаме само оние кои се очигледно и декларирано застанати на страна на руските интереси, како што е да речеме една минорна сепак партија, како што е Левица или Единствена Македонија, а секако дека и Мицкоски и неговиот дел од ВМРО-ДПМН безмалку отворено ги поддржуваат тие интереси, дали може би е по долга листата на политички партии и политичари и дали тие се исто така може да се најдат во сферата на албанските политички партии и субјекти? Не, еве, моје мислење. Русија, ако со овие ситни шпионски работи овде успее нешто да направи, да Македонија ја врзе со тоа филозофијата на Србија, дека во НАТО да не влезе. Меѓутоа, таа не се ангажира толку многу овде, освен овие разузнавачките служби, ако успеат нешто, добро, ако не, никому ништо не га терат. Не е тоа она што пишуваше Мирка Велиновска, дека Македонија е прва победа на Русија над Америка, таа во колумните пишуваше. Тоа беше занесување и сега. Трошат некои пари, а пари Русија има колку сака за таа намена. Ако успеете, успеете, ако не, никому ништо. Тие рекле јавно и Лавров и Путин дека и спорот со името, како ќе се договорат, така ќе го кажале декларативно дека се против тоа Македонија да влезе во НАТО, ама само толку. Други крупни чекори да земат, за Македонија тоа не доаѓа предвид, затоа што Америка, Русија со Америка се пазари за други покрупни проблеми, не за Македонија, затоа што нема тежина, Македонија е внатре во НАТО географски. Грција, Турција, Бугарија, Романија, Молдавија, сите се ваму, Македонија, кој што сака нека прави, не менја многу работа. Албанскиот народ во целина, про-руско не може да биде во никој случај. Тие се западно ориентирани и по историја, и по култура, и по така натаму. Така овде сите. Дали може да ви прашам и за турското влијание, односно турските интереси, интересите на Ердоганова Турција во Македонија? Дали тука имаме поинаков? Мислам дека однесувањето на Турција во однос на Македонија врзано со односите на Турција со Грција. Таа ја фаворизира Македонија. Друго, а кај албанскиот фактор е друго. Бидејќи Турција е членка на НАТО, силна земја, нас не поврзуваат со Турција фактот дека сме огромното мнозинство муслиманско население, албанците, и поддршката на Турција во одредни критични моменти ни е потребна. 97-ма, кога дојде до криза во Албанија, кога можеше и делови од Јужна Албанија и да се отцепат, да ода со Грција, премиерката на Турција, Тансо Чилер, јавно излезе и рече на Грција: внимавај во Албанија, ама ни педа, ако дојде во прашање, ти отидва островите вамо во Егејско море. Така да за такви, доколку евентуално дојде до такви чувствителни моменти, Турција е на страната на албанците во целина и на Албанија. И Косово го поддржува, жестоко, еве, дава оружје, дава се Ердоган, иако држи добри односи и со Србија. Меѓутоа, со Косово е без
така тоа не може да се заборави. Независно од и во тој контекст е и Македонија, затоа што и се учеството на албанците е значајно во Македонија. Цивил медија.